термоелектраните на Балканот најмногу го загадуваат воздухот. Функционираат на јаглен, само 16 такви од регионот, меѓу кои е и Битолски рек, се поштетни од 250 други кои се во земјите од Европската Унија. Ова го откриле невладини организации за екологија од Европа, кои соработуваат со Европската Унија. Мерењата на штетните емисии од оджаците ги правеле пред речиси 3 години, а податоците ги собраа во извештај со наслов «Хронично загадување со јаглен». Од рек Битола се свесни дека нивната термоелектрана е 8 во Европа по емисијата на сулфур диоксид и 6 по емисија на штетни PM10 честички. Планираат и краткорочни и долгорочни мерки за да ги сменат бројките. Извршен е ремонт на трите блока на рек Битола. Третирањето на пепелта продолжува тековно, а на одлагалиштето е инсталиран и систем за прскање на таа пепел. Ова се краткорочни мерки. Од долгорочните проекти, АД Елем и РЕК Битола се подготвуваат за објавување на тендерот за реконструкција на електростатските филтри. Од Министерството за животна средина ни кажаа дека преговараат со РЕК Битола и дека во процес е постапката за термоелектраната да добие А интегрирана еколошка дозвола. Очекуваат мерките да дадат резултат. Но нема тоа да се случи веднаш. Сите земји кои сакаат да влезат во Европската Унија мораат да ги согласат законите за загадување во рамките на европските граници во рок од 7 години. Сите земји од Западниот Балкан, односно нивните термоелектрани на јаглен од Министерскиот совет на енергетската заедница добија можност за постепено усогласување со законската регулатива по однос на индустриското загадување до 2026 година. Во меѓувреме, Скопје и други места во земјата повторно се на листата на најзагадени градови во светот. Сончевото време и пријатните временски услови не спречија жителите повторно да дишат екстремно загаден воздух. Скопје целата зима е на листата на најзагадени градови во светот. Кон аерозагадувањето огромен удел имаат термоелектраните на јаглен, кои што на Западниот Балкан се виновни за близу 4000 смртни случаи кај предвремено родени бебиња и близу 8500 случаи на бронхитис и други хронични заболувања кај децата.